15! Значи, што želiš? Веќе се запишав за факултет. На кој факултет, бе, ќе се запишуваш, бе, ти? На правен, бе? На правен, па што ти, овој вишок, бе, текло, ти е право тамо. За право, само право. Телевизион. Мердита? Што мердита, бе, Тошо, јас сум, бе, дели ме познаваш? Батка, ме усра, бе, батка. Ја помислив асистентот дека. Ти како асистент, па ти што ти? Слушај, не се заебај, ќе не познаат, ќе си имаме проблеми. Кој ќе те познае, гле, ти не можеш да ме познаеш, маскирани сме изванредно, тренерка Адидас и свето, а осим тоа, со шпионажа се занимаваат у сите земји, та не сме само ние. Хи! Пази. Де се секири? Добар ден, почитувани гледачи на А1 телевизија. Еве, разговараме во студентски прашања на така наречениот Тетовски универзитет со одговорниот за оваа работа сега што е во Тетово. Професоре, кажете ни, што е сега работа? Добро е работата. Иде лепо. Лепо, имаме и колачи, и индијанки, имаме и обична торта со добар шлак. Има да ради слаткарница добро. Ама се слуша во јавноста дека имате некои проблеми околу факултетов. Имамо. Имамо проблеми од веќе размери. Он проблеми е затоа што нам врши притисак. Не се да пушти да студенти заврши школу. Они су правили притисак. Јас сум био код господин Тупурковски. Он е персоналитет. Да вам кажем право. Јесте, отишол сам, али не био тоа, отишол на кафо. И отишли смо код друг Шварчковски. Друг Шварчковски не хтео да се долазиме овде на лице место. Е, знаш? Е, онда, кад сам рекао, први семестар кад е почео у понеделјак, сам рекао они да не се да долази и други семестар кој може да заврши у среду. И дипломски испит кој планирам за септембар не се да буде реализован. Јел знаш? Али зато, пошто има планове наша или рида, ако освоимо, онда може да делимо на студенте различиту. Различиту диплому, дали е заслужио да буде шумарско инженер, дали е заслужио да буде нешто друго. Онда ќе делимо на све, јел знаш? Онда, али ако не, онда правимо војну академија. И онда долази сваки студент кој ќе заврши академија да добие чин, капетан, леши. Професор, јас ви благодарам. Ете, тоа беше нашето јавување од така наречениот Тетовски универзитет од Тетово. Цацко Конопишки, А1 телевизија. К15!